Здраво на сите, денеска е многу посебен ден за нас, зашто навистина уживаме, и тоа каде? Во Концепт Продакшн. Нивното студио е прекрасно, опремено по највисоки стандарди и Марко одлично си помина. Така ли, Марко? Денеска ги посетивме Концепт Продакшн со цел да направиме велигденска фотосесија за Марко. Велигден е еден од најважните празници за нас и нашето семејство, и токму поради тоа идејата да се овековечат овие моменти од страна на професионалци како Концепт Продакшн ни беше неизбежна. И не случајно ги избравме токму Концепт Продакшн. Тие постојат на пазарот повеќе од 4 години. Во главно снимаат свадби, портрети и студиски фотографии, но исто така се многу познати и по новогодишните и велигденски фотосесии. Во оваа прилика мора да им се заблагодарим и на бутикот Smart Kids, кој за Марко обезбедија прекрасна нова гардероба, која што тој ја носеше за ова снимање. Нивното студио е опремено со последната опрема која ја има на светскиот пазар, а она што веднаш ќе ве освои штом влезете е нивната велигденска сценографија. Марко беше многу среќен што ќе се фотографира тука, а и не пропушти и да си поигра со сценските реквизити. На денешната посета бевме топло пречекани од пријателските лица на Коста Дупчинов, Зоран Талевски и Александар Петковски, кој всушност и се погрижи Марко да биде опуштен и да му биде забавно додека тој го фотографираше. Фотографиите излегоа беспрекорни, а тоа и се очекува кога се работи за најдобрите, тимот на Концепт Продакшн. Нивниот тим е прилично голем, но денеска се дружевме само со тројца од нив. Пријатна атмосфера и приватност, за доколку сакате да го преслечете вашето дете за да се фотографира во неколку различни облеки. Денеска, првата облека што ние ја одбравме беше во елегантен, поформален стил, а втората спортски и кежуал. Морам да признаам, со своите 6,5 години Марко има многу истенчен вкус за облека, но кога и да го посетиме Smart Kids бутикот во Новиот Пазар од страната на паркингот, тој секогаш наоѓа облека која ужива да ја носи. Така направивме и денес пред фотосесијата. Отидовме во Smart Kids и ја одбравме денешната гардероба. Smart Kids се и на Facebook и често објавуваат фотографии од новите колекции. Посетете ги. А во продолжение неколку факти за позитивните ефекти на професионалните фотосесии кај децата. Фотографирањето со професионален фотограф им ја зголемува самодовербата, ги охрабрува да размислуваат покреативно и да се чувствуваат важни. Фотографирањето ги овековечува минатите моменти и преку фотографијата секогаш може да се навратите на нив и да уживате во истите. И за крај, доколку сѐ уште не ве убедивме да ги побарате и да закажете професионална фотосесија, сетете се дека децата многу брзо растат и дека треба да ги фотографирате колку што можете повеќе. Ние денеска уживавме, а ве покануваме и вас да дојдете и да ги посетите. Чао!